Morimome solu neke, morimome solu neke, morimome solu neke, lazene, bujte ima. Penopra, od kako izleze jedna dosta interesna pesma, iskreno jaz ne prestanah da si ja slušam. Imeno nekako se navraćam na našata tradicija i na ono što nije nekako najubavo, na svekako i našiot folklor. Mikita, ovo intervju na moje zadovoljstvo i nikako da se sretneme vo živo za žal. Го правиме секако преку Skype, денес технологијата тоа не го дозволува. Минатата година правиме разговор во Далпите, меѓутоа оваа година еде на оваа дистанца. Евгенија Здравевска, или како што сите повеќе ја препознаваат Зарина Првасивда. Пред се како си и како го поминуваш времето во изолација? Прво, хвала ти многу што секогаш мислиш че горите. Тоа е на многу драга работа за мене. Иначе во моментов се најдам во Скопје, едно добри месец дена бев во изолација во едно село во Кичевско. Малку бев дома во Демирписар, малку во селото. Така што се враќам во Скопје после месец дена и Скопје ми мириса на радост, искрено. Така, мислам дека каде и да одиш, тебе секаде ти мириса на радост, затоа што си таква позитивна личност и дефинитивно тоа знаеш да го пренесеш и преку музиката. Тоа особено публиката знае да го почувствува, па затоа и кажав, кога ги слушам твоите изведби, некако се чувствувам поблиску и до нашата земја. Она зашто секако е причина за ова интервју е песната «Нели како најава» на твојот прв албум. Односно, една преубава песна која што е «Мори моме» со Луненке. Ете да позборувам од каде идејата, токму да се сними истава. Да, го кажа, ова е најавата, нели, за албумот кој ќе следува. Инаку песната потекнува од Егејско, од еден многу инспиративен регион во јужниот историски дел на Македонија, кој сега се најдува во Грција. Таму за наша среќа се уште има жива традиција и се уште има фолклор, се уште има македонци кои зборуваат македонски јазик. Така што оваа песна им ја посветувам на тие луѓе. Некој од нив дури ме контактира и се многу среќни што ја оживувам повторно. Инаку песната првпат е снимена во 84-та година во МТВ. Ја има снимена Марија Димкова, која сега има 80 години и беше неизмерно среќна што ете пак повторно таа песна ќе заживее. Овој пат ќе биде на албум официјално. Така што еве, тоа е идејата зашто баш со Луненка. Инаку имам уште една песна во албумот кој е од тој дел. Така што не знам, некако се чувствувам многу поврзана некако со тој дел и со начинот на кој тие песни се изведуваат таму. Така, како што веќе напоменавме, нели оваа песна е најава за првиот твој албум, на задоволство на сите кои што ги сакаат твоите изведби. На почетокот ја спомена Алпите и разговорот, нели, кој што го водевме од таму минатата година, па и албумот, нели, се вика Бил пеен во планина. Така што ете да позборуваме за истиот, колку композиции ќе содржи, колку од нив веќе се снимени. Албумот е веќе снимен, значи веќе е поставен, сега се работи на оние постпродукцијски моменти, на снимање на видеа и така натака. Инако да, последно се слушнавме, нели, кога бев во Швајцарија заради концерт. Ако и тогаш се уште не беше почнат албумот да се прави, така што супер брзо го сработихме за моји изнесување. Инако албумот ќе има веројатно 11 песни. И сите песни речиси се од различни региони и некои се на различни јазици. Така што не знам, ова е моја прво чедо и такво супер отворено секој да си го најде своето парче музика внатре. Многу долги години го чував во Фиока и се чекаше неговиот бел ден, така што се вика Бил пее во планина, затоа што таа песна која изведов на Пенистер,
некако беше мојата трамболина која ме вивна и ме охрабри да започнам со целиот процес. Така што некако спонтано си дојде тоа што ќе се вика Бил Бил Бе, се разбира Бил Бил Бе веќе е снимена како верзија која што ќе можат да ја слушаат луѓето кои им се допаѓаше тоа. Така, и тоа не радува и во секој случај на сите нам ни треба, особено во овој период, нели на изолација, затоа што некои потешко, некои полесно го преживуваат самиот период, ни треба една голема доза на позитива. Песната е дефинитивно доста позитивна. Ето да го споменеме и тимот, затоа што нели покрај тебе имаме и други битолчани кои што доста добро им се познати на јавност. На моја голема радост во тимот е Дарко Фурнаџиски, но моја вечна инспирација, кој е прво е пред се многу близок другар и брат, кој може би еден од највиртуозните музичари на традиционални инструменти, свири преку 2-13. И многу музика имам научено од него и тој е човек кој на некој начин ми има покажано многу од овој пат кој го одам сега. Така што тој заедно со Дарко ги правевме селекцијата, за многу нешта се сложуваме, за многу нешта сме многу различни, ама тоа и го прави животот убав, барен. Така што покри Дарко, нели, автор на аранжманите, на повеќето аранжманите е Александар Петров, кој е перкусионист, долги години живееше во Франција, сега неодамна се врати тука, па нашата случајна средба роди ваков плод. За моја среќа, Александар претходно работел со некои од музичарите кои сакав да работам и јас. Така што некако многу спонтано се спреплетија моите желби и очекувања за овој албум со моите познанства кои случајно ми дојдоа во животот. И заедно создадовме што приказна, така што во албумот се појавуваат, нели, Васил Хаджиманов, Исмаил Лумановски, Благојче Трајковски, професорот, подоцна Ратко Даутовски, Филип Михајловски, Дејан Цветковски, Оливер Јосифовски, Гоце Димовски синтезис, мислам дека никој не заборавив. Да, инаку албумот се снимаше во студиото на еден најпрекрасен човек на светот. Се вика Ангел Кьосеф, студио Подрума. И многу е важен просторот во кој се одвива целата приказна, затоа што нели атмосферата која владее таму влијае врз енергијата која што се дели внатре во музиката. Така што ова беше еден прекрасен простор, а Ангел е прекрасен и избалансиран човек кој цело време знаеше да ја балансира енергијата. Така што кај Ангел Кьосеф, Ѓорги Вацев ги снимаше видеата. Се надевам дека никого не испуштив, ако испуштив некој, нека не ми се лути. Многу сум среќна и благодарна на сите луѓе кои било како придонесоа за да се случи овој албум. И за моја среќа имаше и неколку французи кои снимаа, пријатели на Александар и прекрасни музичари. Оливер Самуленен и другиот е Мануел се вика, инако е дел од Ана Кап триото. Сакав да споделам музика која во целото ова бунило, нели, пред короната, сега короната е дополнителна. Нели, цело време имаме брз живот, цело време сме нешто дефокусирани, цело време нешто правиме. Така што верувам дека ова е музиката која за момент ќе не запре, ќе не седне на маса и ќе ни даде некој на некој начин спокој, некое смирение и така натака. Сега Солунинка е една од побрзите песни во албумот. Таква порадосна, потемпераментна. Останатите се повеќе песни за слушање, нели? Нема така е за еден спокој, една така благосостојба во душата и просто уживање во тоа што ја направи. Така, во секој случај, она нели што сите можеме да го заклучиме, дека некако почнавме она што ни требаше да се враќаме и кон природата и малку да размислиме и да застанеме, да се рестартираме на еден начин од тој
брз начин на живот, от целият този стрес. А ти си веќе добро позната дека ги обожаваш планините, разговарахме пред самото интервју, нели самата песна Билбилке во планина беше изведена на Белистер, потоа имахме модалките, нели јавување, често планинариш и слично. Па ете, за крај, може ли една твоја порака кон гледачите на Тера телевизија во врска со, може би, некој совет како полесно да ја помине цела ова ситуација и секако уште едно прашање за крај, кога да очекувам уште нека промоција на следна песна долга? Па ние работиме на доизготвувањето на песните, како што кажа постпродукцијата, не би кажувала датуми за да не создавам очекувања. Пошто еве, како што гледате, многу непредвидливи работи се случуваат наоколу, па не можеме точно да ги предвидуваме. Нека си оди се спонтано, како ќе биде, така ќе биде. Она што е моја порака пред се, што е можно помалку седење на социјални медиуми, што е можно помалку седење пред телевизор, повеќе поминување време во природа, во вежби и добра музика, се разбира. Она што дополнително сакам да го кажам од мојот искуство во врска со овој албум, а тоа е луѓето да не престануваат никогаш да сонуваат. Мислам дека ова го кажав и кога бев на Алпите, еве сега ќе го повторам, дека не е важно ниту од каде си, ниту кои се твоите капацитети на некој начин, ниту какво е мислењето на другите луѓе за тебе. Единствено важно е да сонуваш и да веруваш во својот сон, дека соништата на крајот стануваат реалност, како што и мојот стана. Така што уште еднаш ми се заблагодарувам за интересот пред се. Многу се радувам дека моите битолчани повторно ќе имаат приликата да чуат за она што го работам јас. Тие ми се секогаш поддршка во суштина. И се многу се радувам за тоа. Така што им посакувам едно пријатно патување низ Солуненка и низ целата моја музика и ова што сега зборувам.